zatvaranje to na patot kon Европската Унија и НАТО. Значи затворање на пристапот до европските фондови, намален финансиска поддршка и намален обем на инвестиции и работни места. Затоа е важно да продолжи процесот на интеграција на Македонија во Европската Унија и во НАТО. Но ако Мицковски и раководството на ВМРО-ДПМНЕ проложат со измислувањето нови нелогични барања, фокусирани единствено на амнестија, тоа ќе биде јасен знак дека сакаат да го блокираат патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО и да ја вратат земјата во изолација. Тогаш, единствен начин се предвремени избори кои мора да бидат организирани веднаш за доброто на државата. Мицковски нема да може да избега од волјата на граѓаните.